Илинден ќе помине со сончево и многу топло време, а температурите ќе бидат високи поради влијанието на топол бран. Според најавите на Управата за хидрометеоролошки работи, стабилното и топло време ќе продолжи во наредните денови, без значително заладување. Особено топол период се очекува од среда, кога на места температурите ќе надминат дури и 40 степени Целзиусови. Во Штип и околината за време на викендот се очекуваат температури околу 38 степени, а потоа следува уште потопол период. Дежурниот синоптичар Вилен Поповски најавува дека во следните 8 до 9 дена нема да има намалување на температурите. Под влијание на топол бран до крајот на следната недела времето ќе биде сончево и многу топло. Особено топло ќе биде од среда, кога на места дневната температура ќе биде над 40 степени. Во Штип и околината исто така ќе биде многу топло, со температури околу 38 степени за време на викендот, можеби 39, а од среда и потопло. За време на викендот температурите во Штип ќе бидат околу 38 степени. Во наредните 8-9 дена не. Се препорачува граѓаните во најтоплиот период од денот да избегнуваат подолг престој на отворено и да се заштитат од високите температури. Особено внимание се препорачува за најранливите категории, како повозрасните лица и хронично болните. Високите температури ќе продолжат и во наредниот период со над 40 степени Целзиусови.